Добар ден, добро дојдовте во вестите на Канал 8. На 26-та поред Интернационална олимпијада по информатика, која од 13 до 20 јули се одржува во Тајпеј, Тајван, македонските учесници постигнаа изворен резултат. 1 сребрен и 2 бронзени медали. Дел од македонскиот тим на овој светски најпрестижен надпревар од областа на програмирањето за средношколци беше и виничанецот Бојан Серафимов. На Интернационалната олимпијада по информатика во тајванската престолнина Тајпеј учествуваа 315 ученици кои право на учество обезбедија преку националните надпревари во програмирање спроведени во 80 земји од целиот свет. Во ваква силна конкуренција, првиот сребрен медал во историјата за Македонија го освои Бојан Серафимов, кој пред само неколку дена освои бронзен медал и на Интернационалната математичка олимпијада што се одржа во Кейптаун, Јужна Африка. Бронзените медали ги освоија Васил Кузевски и Климент Серафимов. Бојан Серафимов, Климент Серафимов, Васил Кузевски и Филип Беџовски, предводени од лидерите доктор Миле Јованов и магистер Емил Станков од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство Финки, беа дел од македонската експедиција на Олимпијадата. Постигнатиот резултат представува најголем успех за Македонија на сите досега одржани интернационални информатички олимпијади, но и потврда дека македонските ученици со стекнатото знаење од областа на компјутерските науки можат да се носат рамо до рамо со најдобрите ученици ширум светот. Сребрениот медал е прво вакво одличие што го освојува еден македонски ученик и представува успех со кој може да се пофалат помал број од земјите учеснички на Олимпијадата. Интернационалната олимпијада по информатика е најпрестижниот годишен интернационален надпревар во програмирање за средношколци, кој традиционално се одржува во една од земјите членки на ИОИ заедницата. Секоја година повеќе од 250.000 млади луѓе од речиси 90 држави се надпреваруваат во борба да ја представуваат својата држава на Олимпијадата. Компанијата Нордеус во најголем дел го понесе финансискиот товар за патувањето преку нивната донација до Сдруженијето на информатичари на Македонија, иако самите надпреварувачи мораа да покријат дел од нивните патни трошоци. Ваквите резултати на тројцата матуранти од македонскиот тим и го отвори патот да студираат во Соединетите американски држави и Обединетото кралство на едни од најпрестижните светски универзитети, како МИТ Технолошкиот институт во Масачусетс, каде Бојан Серафимов е стипендист. Следната, 27-та поред Интернационална олимпијада по информатика 2015 ќе се одржи во Астана, Казахстан. Се уште не се реализира најавата од пред една година дека поранешниот работнички универзитет Ленин ќе продолжи да функционира како општинска јавна образовна установа. Отворен граѓански универзитет за доживотно учење. Процедурата за негово трансформирање беше започната, но се бараат инвеститори кои ќе помогнат во незината реализација. Заглави процедурата за трансформирање на поранешниот работнички универзитет Ленин во Кочани. Натрупаните обврски за придонеси и плати за двајцата преостанати вработени стануваат закана за буџетот на општината, која ги презеде ингеренциите околу трансформацијата, а со тоа и долговите на образовната установа. Формално правно просториите преминаа во незина собственост, со што грижа треба да води и за функционирањето и финансирањето на новата образовна институција што треба да се формира. Превисоките долгови на поранешниот универзитет ја подзапреа постапката додека во меѓувреме се бара решение за неплатените долгови кон државните фондови. Од локалната самоуправа велат дека се бара начин како да се обезбедат пари за реконструкцијата на објектот кој сега е во лоша состојба. Ќе настапиме до тој потенцијален донатор, за да видиме дали ќе ни обезбеди средства да се санира и кровот, да се санира и влагата и да го направиме на покултурно место. Дори размислуваме и за од просториите што ги имаме да направиме убава сала за седници на совет и така натаму. Значи да ставиме во функција повеќе од колку што е сега. Тоа што навистина е сега двајца собственици, ние сме собственици на салата, они се собственици на горниот дел, не можеме да реагираме на тој начин како што треба да се реагира. Според законските одредби, предвидено е средствата за финансирање за работењето на новата образовна установа да се обезбедуваат од сопствените приходи за извршени услуги, како и од наменски дотации од буџетот на државата, од подароци и други донации. Во Македонија треба да се трансформираат 20 вакви поранешни работнички универзитети, а со оглед на одвивањето на процедурата се очекуваше Кочанскиот да биде меѓу првите.
Измените во начинот на наплата на водниот надоместок со подпишување договори со земјоделците ја укинуваат потребата од постоењето водни заедници. Нивната грижа за собирањето пари за испорачана вода сега ќе ја преземе водостопанското предпријатие во директна комуникација со земјоделските производители. Водните заедници формирани на подрачјето на хидросистемот Брегалница стануваат минато. Нивната улога е одвишна во услови кога со последните измени во законските одредби е овозможено водостопанското предпријатие да склучува директни договори со земјоделците, со што ќе се определуваат и меѓусебните обврски. Со оглед дека подпишувањето на вакви водокориснички договори е задолжително, се губи потребата од посредник во организирањето на распределбата на водата и наплатата за нејзино користење. Водостопанство Брегалница дистрибуира вода само во мрежата за наводнување, додека секој водокорисник ќе треба да си ја преземе водата од каналите за наводнување, да си ја транспортира сам до своите површини и да ја користи рационално водата. Водостопанство Брегалница пред неколку години од земјоделците преку водните заедници побаруваше 38 милиони денари, што беа неплатени обврски за вода, а се насобирале со години, сума што беше еднаква на годишниот буџет на предпријатието. Со склучувањето на водокорисничките договори, предпријатието исто така презема обврски за снабдување со вода и ќе овозможи земјоделците директно да ги доставуваат своите забелешки. Обврските наши се да пуштеме вода во каналите за наводнување, значи да има редовно вода во определените фенофази кои што му се потребни за на оризонт. Значи вода имаме два големи шпица, значи тоа е при сењето и после прскањето. Сега како што знаеме веќе почнува туризмот култура да се ѓубри, значи сега пак има некоја зголемена потрошувачка на вода. Нашите луѓе се излезени секојдневно на терен, отворени сме за соработка со водокорисниците. Ако имаат некоја жалба и поплака, повелете, дали во просториите на Водостопанство Брегалница, дали на нашите технички лица или пак на нашите вододелители, ако имаат некој проблем, нека кажат. Еден дел од вкупно 23 формирани водни заедници во Брегалничкиот регион не се прославија со своето работење. Од нив 3 на брзина отидоа во стечај, а потоа и кај други 15 се создадаа услови за стечајна постапка, бидејќи нивните сметки беа блокирани подолго од 45 дена. Само 5 водни заедници успеваа да функционираат нормално. Завршени се скоро половина од оставените барања за легализација на дивоградбите во општина Кочани, а само за 100 пријави се донесени негативни решенија за легализирање. Во меѓувреме тече рокот за пријавување на бесправни објекти на терасите од колективните згради. До почетокот на јули, општина Кочани легализираше околу 2500 дивоизградени куќи, доградби и надградби на станови на деловни објекти. За нешто повеќе од 100 барања донесено е негативно решение поради неисполнување на потребните законски услови или пак се отфрлени како некомплетни. Со тоа, од почетокот на рокот за легализирање на бесправно изградените објекти, досега постапката е завршена за над 43% од вкупно поднесените 5986 пријави. Во општината просечно дневно се комплетираат по 4 до 5 барања за легализација на дивоградбите, што според одговорните во локалната самоуправа може да се смета за нормална динамика на спроведување на постапката. Анализата на вкупно поднесените барања за легализација во општина Кочани покажува дека најголем број, односно околу 85%, се однесуваат на објекти што се наоѓаат на територијата на градот. Многу послаб беше одзивот на сопственици на бесправно изградените објекти што се наоѓаат во атарите на селата во општината. Во меѓувреме продолжува рокот за легализирање на дивоизградените објекти на терасите на колективните згради. Со измените во Законот за постапување со бесправно изградените објекти, рокот за поднесување барање за утврдување на правен статус на ваков вид бесправно изградени објекти беше пролонгиран. Станува збор за градежни решенија што биле наменети за тераси или пак тераси пренаменети во стамбен простор на објектите со основна намена домување во колективни стамбени згради. Сите сопственици на ваков вид објекти барање за легализација може да достават во едношалтерската канцеларија на општина Кочани до 30 јуни 2015 година. Со овие законски измени се менува и крајниот рок на дополнување на веќе поднесените барања од 2011 година, а кои немаат геодетски елаборати. Согласно истите измени, сега елаборатите ќе се поднесуваат најдосна до 31 декември 2015 година.
Привршуваат градежните работи во индустриската зона во Виница. Според најавите на градоначалникот, таа треба да биде завршена до почетокот на идниот месец. Во Виница треба да се гради и технолошко-индустријска развојна зона. Индустриската зона во Виница треба да го добие конечниот изглед кон крајот на месецов. Градежните работи финишираат. Последниот период се работеше на изградба на атмосферската канализација и дел од тротоарите. Дел од фирмите ги уредија плацевите што ги закупија, а почна да се гради и новата станица за технички преглед. Таму веќе привршуваме, изградени се водоводните, канализационите и атмосферските мрежи. Останува асфалтирањето кој што во наредните 5 дена ќе почне, така до крајот на месецот и ќе ја пуштиме свечено во употреба оваа индустријска зона. Во Виница треба да се гради и нова технолошко-индустријска развојна зона. Локацијата е местноста викана Поповец покрај патот за Штип. Оваа зона ќе биде нешто помала од останатите вакви зони во Штип и Скопје. На овој начин во Виница дополнително ќе се привлекуваат странски инвеститори наспроти постоечката индустријска зона, каде домашни инвеститори отвораат своји производствени капацитети. Во моментов тече периодот од 8 месеци за изготвување на документите за уредување на локациите во и околу новите технолошко-индустријски развојни зони. Нивната изградба беше најавена во февруари годинава. 5 месеци од тогаш во Виница нема ништо конкретно поврзано со техничките аспекти на технолошко-индустријската развојна зона. Во завршна фаза е и реконструкцијата на старата турска бања во Виница, која ќе биде мултикултурен центар. Парите во висина од 3 милиони денари се обезбедени преку Бирото за регионален развој со поддршка на Центарот за развој на Источнопланскиот регион. А со 5 милиони денари кои годинава ги доби регионот се реализираат два проекти. Едниот е во Виница, а вториот е во Делчево. Втора фаза од изградбата на колекторот за индустријската зона Долни Бавчи. Општина Виница со реализацијата на овој проект на своите граѓани ќе им овозможи изградба на мултикултурен центар, кој што ќе биде атракција и за туристи кои го посетуваат градот поради виничкото кале и теракотните икони. Поранешните македонски фудбалски звезди се вклучуваат во акцијата за помош на младиот Даниел Митков од Кочани, кому му е потребен оперативен зафат на работот. Идната недела на Никола Мантов ќе се одигра хуманитарен надпревар меѓу поранешните репрезентативци и ветераните на фудбалскиот клуб Осогова. Поранешните македонски репрезентативци, фудбалски звезди кои настапувале за нашите и клубови од странство, се дел од хуманитарната акција за помош на Даниел Митков од Кочани. Сите тие, заедно со некогашните фудбалери првотимци на фудбалскиот клуб Осогово, се вклучуваат во собирањето парична помош за потребната операција на работниот столб на младиот кочанец. На стадионот Никола Мантов во Кочани ќе одиграат ревијален хуманитарен надпревар, а средствата што ќе се соберат ќе му ги донираат на Митков за операцијата што треба да се направи во болницата ВУ Медикал центар во Пекинг, Народна република Кина. Во акцијата своја поддршка дава и Фудбалската федерација на Македонија, а доаѓањето на поранешните репрезентативци веќе е потврдено. Скоро 90% од звучни имиња кои се во македонскиот фудбал, кои што нешто значат дури и во бившиот југословенски фудбал, се најавени дека ќе дојдат. Од тие повеќето и ќе настапат на терен, може евентуално еден од двојца да бидат само како физички присутни, али се најавени дека ќе дојдат. Можеме и да кажам кои се тоа се на пример Саша Чирич, добро познат во македонската фудбалска јавност, Артим Шакири, Гоце Седловски, Тони Мицевски, Ванчо Мицевски, тоа се звучни имиња, мислам, нема да сгреши кој да дојде на стадион. Хуманитарниот ревијален надпревар не е прв што ќе го одиграат некогашните репрезентативци, но во Кочани по подолго време на едно место ќе се соберат толку звучни имиња од македонскиот фудбал. Средбата ќе се одигра на стадионот Никола Мантов, а собраните средства ќе му бидат донирани на Даниел Митков. Средбата е закажана 27.7. Тоа е значи недела, 18:30 часот. Така терминот е направен за да има што повише масовност. И пред се многу е битно да се изрази тој хуманитарен карактер, затоа што знаеме колку е битна помошта на детето. Што повише луѓе со символична цена од 50 денари ќе бидат донирани на жиро сметка и се тоа ќе биде уплатено кај него. И на целата оваа ситуација ќе се надоврзи 90 години од постоење на ФК Осогово.
Апелот за помош на Даниел Митков продолжува и понатаму, со оглед дека треба да се соберат 25.000 евра за операцијата во Пекинг. Неодамна, негови пријатели и спортисти од Кочани организираат турнир во малфудбал, на кој учествуваа над 20 на екипи од општината и регионот. И актуелното Осогово годинава има посериозни амбиции во третата лига. Таму се прецизираат деталите пред стартот на сезоната. Осогово ќе го пречека Овчеполе во првото коло од новата сезона во третата лига Исток. Останатите двојки од воведното коло ги сочинуваат Слогер 934, Каменица Саса, Брегалница Гол Активерија, Беласица Здравје Радово, Баби Работник Джумаилија и 14 октомври 1946 Јака. Висината на котизацијата екипите партиципиенти треба да ја уплатат најдоцна до 15 август. Висината на средствата се уште не е одредена. Претходно ФФМ треба да го подготви целокупниот ценовник за сите фудбалски првенства. Во седиштето на третата фудбалска лига Исток во Штип беа извлечени двојките за новата сезона во третата лига Исток. Новата фудбалска сезона, која ќе се игра по двокружен систем, стартува на 24 август. Од следната сезона, секој клуб мора да има по двајца обучени луѓе кои ќе ги изготвуваат записниците, а за тоа треба да бидат исполнети сите технички услови. Формата пред почетокот на новата сезона Осогово ја темпира со одигрување контролни надпревари. Кочанскиот третолигаш Недалава на Никола Мантов ја пречека Брегалница Голак. Двете екипи ремизираа без голови, не искористувајќи голем број шанси на двете страни. И уште една информација од спортот. Станува се поинтересно на Илинденските игри. Комплетирано првото коло во Зрновци. Во Чешиново се надзираат четвртфиналистите. Заокружено е првото коло од Илинденскиот фудбалски турнир во Зрновци. Во Чешиново се надзираат четвртфиналистите. В четврток на Илинденските спортски игри 2014 се одиграа два надпревара. Во 17 часот се сретнаа екипите на Зрновци и Кучичино. Надпреварот заврши со резултат 2:1, додека во 19 часот играа екипите на Карбинци и Чардаклија. Резултатот остана нерешен 3:3. Со тоа и во третата група се одиграа по два надпревари, каде што засега Карбинци и Чардаклија имаат по 4 бода, Зрновци 3, а Кучичино остана без бодови. Наредните надпревари што ќе се одиграат в сабота помеѓу Крупишти и Караорман во 17 часот и Пишица со Коларци во 19 часот ќе ги дадат право и второпласираната екипа од четвртата група кои ќе обезбедат пласман во четвртфиналето. Комплетирано е првото коло на Илинденскиот фудбалски турнир во Зрновци. Последни резултати: Мородвис Дедо 23 МК 1:4, Фабијан Зрновци Трсино 7:3 и Видовиште Драготранс Кочани 1:10. В сабота започнува второто коло на Илинденскиот фудбалски турнир. Според распоредот ќе бидат одиграни 3 надпревари во стандардните термини. Лески Оризари во 19:30, Градовци Џубек Звиница во 20:30 и Ветерани Зрновци, Младинци Зрновци во 21 часот и 30 минути. Со временската прогноза го завршуваме петочното издание на вестите на Канал 8. Имајте убав викенд.